И на втората средба на стадионот Никола Манто во Кочани, екипата на Брегалница од Штип не успеа да победи или барем да одигра нерешено. Подобри од штипјани беа фудбалерите на Младост од Царев двор, кои по три водства на крајот заслужено дојдоа и до три бода. Дека Прва лига е Прва лига покажаа фудбалерите на двете екипи, кои одиграа возбудлив и до крај неизвесен натпревар. Гостите рано дојдоа во водство со голот на Марковски во 11-тата минута. По неколку шанси на двете страни, штипските сини израмнија со 1:1, но до крајот на полувремето примија уште еден гол. Во второто полувреме Брегалница тргна порешително и својата надмоќност ја круниса со второ израмнување на резултатот. Меѓутоа, кога тргнаа на сѐ или ништо, во потрага по трите бода и победа, ги стигна казна. Расположениот Марковски повторно ја надмудри домашната одбрана и го постави конечниот резултат од 3:2 за Младост од Царев двор.